30 контейнери за собирање на пластична амбалажа донираше Инспекторатот за животна средина и лиценцираната фирма за откуп на селектиран отпад ПакоМак. Оваа донација е резултат на континуираната соработка помеѓу Општина Штип, јавното предпријатие ИСР и Министерството за животна средина и просторно планирање. На овој начин на граѓаните ќе им се овозможи да го селектираат отпадот и сликата за старите грди контейнери целосно ќе се смени. Штип го направи на листа на многу чиј, среден, убав, сметен, зелен град. Дел од тие активности веќе ги тераме на листа доста брзо и градот се менува секој ден. Едно од нашите политики е да имаме нормално многу контейнери, чисти контейнери и испрашувани контейнери. И во време на поддршката на Министерството за животна средина, секој ангажман на господинот Филиш како директор на инспекторатот, добивме донација од Министерството за животна средина, 30 контейнери, тие ќе бидат фокусирани на најмакроударните места во градот, кои се доста фреквентни, кои се гледаат и верувам дека тоа е почеток само. Ние се надеваме на нови поддршки. До сега јавното предпријатие ИСР контейнери за селектиран отпад има поставено на 70 од 150 локации предвидени за поставување на контейнери, а се дел од соработката со овие институции. Ова е една донација која се представува по приоритет на досегашната соработка. Морам да потенцирам дека 2012-2013 година добивме 40 контейнери за собирање на запримена селекција на отпадот. Оваа година реализиравме заедечки и една преса за пакување на хартијата и пластиката од нашиот град и овие 30 контейнери се по бюджетот на нашата соработка. Продолжуваме да соработуваме и целниот буквално на сите контейнерски места во градот да имаат граѓаните можност да одделно да го фрлат амбалажниот отпад од комуналниот, бидејќи пред се амбалажниот отпад и учествува со волумен некаде околу 60% во волумен, говорам не со тежина во крупниот отпад што се собира, така да со самото поставување на контейнери со амбалажен отпад се прават поефикасни и односно се остава повеќе простор за граѓаните за комунален отпад, што веруваме дека ќе придонесе во општа ефикасност на работењето на комуналното предпријатие. Соработката со Општина Штип продолжува, а оно што фирмата ПакоМак го најави како следен чекор кој ќе го направат е вложување во секундарната селекција на отпадот кој ќе има возможи дополнителен профит и на комуналното предпријатие и на Општината.